Добро вечер, Гостивар, мирмрама, iyi akşamlar. Е, ова е Македонија. Колку е убава Македонија. Различна, перспективна, ова е нашата иднина. Навистина, со вашето присуство покажувате и пред мене, но и пред цела Македонија, преку камерите, дека имаме нешто заедничко. Тоа ни е Македонија, тоа ни е љубовта кон Гостивар, тоа е нашата заедничка желба за живот еднаков за сите. Единствениот концепт кој што има иднина во нашата Македонија е заедно, сплотени, здружени, само така може да оди Гостивар напред, само така може да оди Македонија напред. Јас дојдов овде, во овој наш убав град, каде што навистина блиска со животот, единството, сплотеноста, дојдов вечерва да побарам поддршка. Гостивар во годините наназад беше во незавидна состојба. Имавте градоначалник кој што јавно зборуваше за тоа што не чини. Знаеше и да пофали тоа што чини. И буквално претходникот мој го стави во немилост. Јас сум денеска дојден овде да побарам поддршка, но и да си го дадам зборот. Невзат Бејта е мој другар, мој добар пријател. Знам колку си го сака Гостивар. Знам дека мала поддршка ако добие од централната власт, Гостивар ќе блеска. Јас сум вечерва дојден овде да побарам поддршка за Гостивар, предводен од Невзат Бејта. Затоа на 29 октомври да излеземе сите гордо, достоинствено, чесно, дотерени и знаете како. Со пенкало. Со пенкало да гласаме за бројот 3 и за Невзат Бејта, да гласаме за живот за сите, за едно општество за сите, да гласаме за иднината на Гостивар. Да живее мултиетнички Гостивар!